ден, почитувани гледачи, на крајот на работната недела, петок е, и веројатно сите кои што не следат барем последните барем 2 месеци отприлика, може би и повеќе, знаат дека петоците вообичаено ни се резервирани за гости од опозицијата, и денес ќе биде така, и ќе разговараме пак за сите актуелни теми, бидејќи актуелни се веќе 2 месеци бомбите на ЗАЕФ и на СДСМ, а од друга страна и политичката криза која што само кулминираше на некој начин со објавувањето на прислушкуваните разговори, а сепак присутна е веќе подолго време. Тоа се покажува и од разговорите, тоа се покажува и од тоа што веќе подолго време пратениците од СДСМ не се во парламентот, од тоа што се објавуваат разговори од 2011-та па наваму, независно од расправите што е поважно дали кој прислушкувал или содржината, важно едното и другото се разбира. А ние денеска ќе говориме од аспект на слушавте често пати беа наши гости политичари од оној од постарите условно речено, а денеска со младите ќе говориме преку гостувањето на Стефан Богоев, кој што е председател на Социјалдемократската младина на Македонија. Господине Богоев, добар ден, добро дојдовте во нашето студио. Добар ден и вас, благодарам за поканата и за можноста да гостувам во вашата телевизија. Престот во Штип е искористен и за средба со вашите сопартици од младите во Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, а предпоставувам и за реализирање на дел од оно што се ваши активности околу промовирање на активностите, но и вклученост во целата оваа акција на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Накратко од средбите во Штип, колку сте задоволни со своите сопартици и како помина денешниот ден? Ние секогаш и ние како млади и партиското раководство ги користиме и гостувањата во медиумите и се што ни доаѓа како партиски или политички ангажман го користиме тој момент и за средби со нашите членови и со граѓаните зависно од градот или населеното место во кое што присуствуваме, така да јас без разлика каков ангажман партиски имам во некој град, во случајов Штип, секојаш го користам моментот и да се видам со нашите членови, ако ништо друго да испиеме по едно кафе, да размениме мислења, да видиме до каде е работата, да направиме еден круг низ град, да видиме што вели чаршијата, што ви се рекло народно. Така да секоја можност ја користиме за максимално дружење и соработување одблиску со нашите членови, но и со граѓаните од градот во кој што доаѓаме. Да, е сега ние најавата ни е каде ни оди економијата, затоа што вие сте магистер на економски науки и млад човек кој што се вклучил и во политиката. Пред да преминеме на тој дел, бидејќи тоа е поврзано со младите за кој што најмногу се говори дали имаат работа или немаат, заминуваат ли од државата, нели. Мотивот на еден млад човек да се вклучи во политиката во денешно време, од ваш аспект и од аспект на сопартиците, бидејќи сосема јасно гледаме и во Социјалдемократскиот сојуз, и во ВМРО-ДПМНЕ, има многу млади. Па видете, она што и вие го кажавте како вовед, во добар дел е и една од главните причини зошто еден млад човек во денешно време се вклучува во политиката, особено кога зборуваме за СДСМ или кога зборуваме за вклучување од страна на опозицијата. Зошто го кажувам тоа? Вие можете да се вклучите во политика од страна на некој од владеачките партии, дали е тоа ВМРО-ДПМНЕ или било кој од коалициските партнери нивни. Може таму да се вклучи млад човек од некој интерес. За жал, времето е такво да еден млад човек, за да се реализира и да се вработи, нажалост мора да завземе страна, односно да извади членска книжка од владеачката партија. Од друга страна пак, оние кои што сме активни млади членови во СДСМ или во било која опозицијска партија, првенствено се ангажираме политички за да направиме некоја промена во државата и првенствено да го смениме баш тоа што пред малку го кажав. Да нема потреба од партиска книжка за еден млад човек да може да се вработи, да формира семејство и да формира свој собствен живот и да гради своја професионална кариера. Токму затоа и јас лично, како млад човек, се решив пред повеќе години да се вклучам во политиката, бидејќи сметам дека стоењето настрана во целата ситуација на некој начин ве прави соучесници во она што го спроведува власта, а деновиве многу добро имаме шанса да видиме што точно правела власта низ изминатите години и можам да кажам дека допрва ќе гледаме што правела, иако е на моменти непријатно, неколку пати сме го кажале и ние како партија тоа и така и ќе биде, вистината цела каква што е мора да ја дознае македонската јавност. Она што и вие го споменавте во прашањето, младите луѓе се
по мене во најтешка ситуација во Република Македонија од било кога, од осамостојувањето па наваму, бидејќи младинската степенот на младинската невработеност изнесува некаде околу 53%. Таа е според статистиките на Светска банка и на Евростат, таа е втора најголема невработеност во Европа после Косово. Значи, говорите за младите. Говорам за младите, млади така. Од 15 до 27 години, процентот на невработеност изнесува 53%. И сега тоа е од една страна власта можеби и ќе го спинува и имајќи во предвид со кои си имаме работа, може и ќе рече дека е успех што сме на второ место во Европа по нешто, но за жал тоа нешто е многу неславно да бидете позади Косово кој што пред некоја година стана држава во од аспект на младинска невработеност е на вистина поразителна бројка. Како резултат на сето тоа, на оваа висока младинска невработеност, се повеќе и повеќе млади ја напуштаат државата. Според податоци од Светска банка, преку 250.000 млади во изминатите 7-8 години ја напуштиле Република Македонија. И тоа не е само по себе, не само што е само по себе застрашувачки факт, но уште позастрашувачки е фактот што во тие 250.000 млади добар процент се млади кои што се високо образовани. Значи, тие се тие кои што треба бидат движечката сила на македонската економија, а нормално, ако економијата се движи во добра насока, целата држава ќе оди во уште по-добра насока. Токму и ни става призма најмногу на младите, ќе ја гледаме економијата денеска и другите активности кои што ги имате, но да вклучиме и гледач, бидејќи овде разговараме и со нашите гледачи. Добар ден, повелете. Добар ден, поздрав до вас и гостинот Стефан. Ве молам само малку погласно. Поздрав до вас и до гостинот Стефан Богоев. Благодарам. Сакам да дадам голема подршка на председателот на СДС, на Социјалдемократската младина на Македонија и нека продолжат уште по-храбро да се борат. Вие, кога веќе се јавувате, имате свој став, сметате ли дека е битна улогата на младите во политиката во актуелниот момент во државата? Па да, мислам дека е битна улогата на младите, бидејќи тие се носители на промените во секој општество. Така, добро. Благодарам на Јовање. Тоа е само поддршка за и ќе продолжиме и за економијата, меѓутоа овој момент. Колку е битна, колку се битни младите во актуелниот политички момент со оглед на тоа дека генерално и политичките партии во Македонија и СДСМ посебно направи значително подмладување во последните десетина години. Меѓутоа, значи пак ја имаме социјалдемократска младина. Колку е битна младите, колку се битни во актуелниот момент, кој што го дефинираме како политичка криза? Најпрво се заблагодарам за поддршката од гледачот кој што се јави. Тоа на вистина ни значи и тоа е тоа што не охрабрува и ни дава мотив да продолжиме понатаму. И тоа ни укажува дека сме на вистинскиот, на правиот пат. Она што го спомнавте е точно. Сада сама прилично се подмлади во изминатите неколку години и слободно можам да кажам дека тоа веќе ги дава првичните резултати. Младите се повеќе и повеќе гледаат опција во СДСМ и во Социјалдемократската младина и гледаат шанса како да направат позитивна промена во државата, а со тоа да направат и позитивна промена во нивните животи, но и во животите на согреѓаните. Она што пред гледачот да се јави почнав да го кажувам. Да. Поради таа висока младинска невработеност и поради тоа масовно напуштање на младите од државата, СДСМ се реши да се подмлади и реши повеќе младинските проблеми да ги истакне. Тоа е истакнато и во нашата програма, односно младинската невработеност завзема клучна улога во она што се вели партиска програма на СДСМ. Мерките за младите, како повеќе и повеќе младија се вработат и да оградат својот живот тука. Слободно можам да кажам дека и сето тоа има ефект и дека токму поради тоа, младите се повеќе и повеќе се одважуваат и се повеќе и повеќе почнуваат гласно да говорат за своите проблеми. Ќе ве насочам само на неодамнешните студентски протести кои што ги организираше студентскиот пленум и средношколските протести кои што ги организираше средношколскиот пленум низ цела Република Македонија. Самото тоа укажува на една многу битна работа. Младите се свесни во каква тешка ситуација се наоѓа државата и во каква тешка и сериозна ситуација се наоѓаат токму тие младите. И повеќе, слободно можам да заклучам, дека младите повеќе гледаат во последниот период да останат во Република Македонија и да се изборат за нешто подобро пред да заминат во друга држава. Значи, првенствено го ставаат на пиедесталот борбата за подобро утре,
отколку да избегаат од Република Македонија. Така да трендот на иселување на млади мислам дека ќе опаѓа и се повеќе и повеќе младите ќе остануваат овде и јасно и гласно ќе се спротиставуваат на режимот на Никола Гревски. Токму околу младите и нивното делување политичко ќе говориме понатаму и низ призмата на студентските и средношколските протести, а во меѓувреме имаме и нов гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден, да. Јас многу поздрав до водителу и до гостино. Благодарам. Голем поздрав, голема поддршка испраќам. Голем апел, младите треба да се уклучат, а старите што се на 25 години, по моја да се заминат. Нови свет да дојдат од младите, има економисти, има со по два факултета, а тие старите имаа многу големи корење пушчени во нереалноста. Тие да си идат, а новите луѓе да настапат. Предпоставам... Тие од парламента што сам ни еден да не постои од ни. Нови да настапат. Како што можам да забележам од Малешевијата се јавувате по тој убав, многу го сакам диалектот Малешевски. Како е таму, бидејќи за таму најмногу се говори, млади нема, бегаат од Берово, Делчево, Пехчево? Да, нема, тука имаме ние дете, не да не е учено, туку за министер може на државата да е. Толку е многу паметно, ама не е вработен. Така. Не е вработен. И нема дека да се вработи. Ова ќе му дојде во стило дека на младите сепак на вистина останува едината и треба да размислуваат за себе. Да. Так, и добро. Треба млада опција да дојде на власт, тие вече да си заминат, доста е. Така, добро, ви благодарам на јавувањето. Колку имаме капацитет кај младите, еве, спомена гледачката, дека имаат деца кои што се многу капацитет, а не се вработени. Меѓутоа, колку е единствениот начин, колку ќе се овозможи, многу битно прашање за мене. Рековте, партиската припадност не треба да биде основа и услов за да напредувате. Не смеја да биде. Колку може да се овозможи, колку може да бидат сигурни граѓаните дека ќе дојдеме до таква ситуација, дека нема и сега, кога велат, да, што ако дојде до промена на власта, истото ќе го прават и другите. Колку е се во ова според вас, како председател на СДММ, борба за власт, а колку е борба за сменување на негативните нешта? Бидејќи се наметнува таа теза, дали е борба ова помеѓу ВМРО-ДПМНЕ СДСМ или е нешто друго? Она што вие го рековте, дека иднината на младите останува, целосно се согласува. Гледачката на некој начин го кажа тоа. Гледачите тоа го кажува, дека иднината на младите останува. Но јас би додал уште нешто. Баш затоа што иднината на младите останува, токму ние младите решивме да превземеме во наши раце и да искриираме сами таа иднина која што нели на нас ни преостанува. Секако, многу битно во целата оваа ситуација е искуството и мудроста која што ја носат постарите. И така функционираме и ние во Социјалдемократскиот сојуз. Мудроста и храброста заедничка, но пред се мудроста на постарите, не води напред, а социјалдемократската младина и младите се моторот на целата оваа работа. И не би рекол, категоричен ке бидам тука, ова не е воопшто борба на СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Колку и да се труди власта тоа така да го прикаже, бидејќи на друг начин не ја одговара, која по-паметно и повнимателно ќе изанализирате политичката ситуација во изминатите неколку месеци, може би и половига на година, ќе видите дека е целосна вистина она што го кажувам. Ова не е воопшто сведено на борба помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ. Напротив, ова е борба на целиот македонски народ против неколкумина во ВМРО-ДПМНЕ. Не е ни против ВМРО-ДПМНЕ. И таму има разумни луѓе, и таму има чесни луѓе кои што навистина од идеолошки побуди и од побуди за доброто на државата се приклучени во таа опција. Јас ви убедувам и ги доживувам реакциите на членови на ВМРО-ДПМНЕ кои што се разочарани и се чувствуваат манипулирани од ова што се случувало, а сега после 9 години го гледаат во снимките кои што излегуваат од проектот Вистината за Македонија, народно познат како бомбите. Така да, кога ќе видат и членовите на ВМРО-ДПМНЕ како тоа тие се бореле за корка леп и при тоа им барале целосен 100% ангажман за партијата во која што членуваат, а во истото тоа време, оние за кои што тие се бореле, некои од врхушката на Никола Груевски, заработувале милионски плацеви на водно, земале дебели, огромни провизии, што од автопати, што од набавка на опрема за МВР,
тука веќе им станува јасно и на честните членови на ВМРО-ДПМНЕ. Гледате дека и таму има веќе некое групирање на честни ВМРОвци, аз би ги рекол, кои што сакаат да си ослободат партијата од робството кое што владе имплементирано од страна на Никола Гревски. Пред гледачот, да, групирање и прегрупирање, меѓутоа денеска последната информација дека Јове Кикеновски е исклучен од ВМРО-ДПМНЕ. Денеска така беше. Тоа само докажува за нервозата која што владе кај Груевски, Мјалков и нивното тесно окружување. Така, да вклучиме уште еден гледач пред првиот блок на реклами. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете. Одберово се јавуваме. Искаме само да го поздравиме претседникот од Чичурски Душки и од Текчески Сашко и од Чамовски Александар. Така, конкретно, значи, веројатно ова се ваши сопартици од Берово. Ваш ценет сопартијец и ценет активист, поздрав и од мене до него. Така, благодарам на јавувањето. Имаме време за уште сосема кратко пред првиот блок на реклами за економијата од аспект на она што е ваша професија, односно она што го имате магистрирано. Оно што се случува во последните 4-5, може би и повеќе години. Опозицијата предупредува дека се задолжуваме, дека во прашање доведена финансиската ликвидност на државата, а од друга страна, значи, нема достигање на платите на администрација, нема достигање на пензии. Сега веќе имаме најавување на зголемување на платите на полицијата. Имаме зголемување на социјалните примања. Колку е тоа одржливо? Дали греши опозицијата која вели дека не е одржливо, бидејќи во пракса се покажува поинаку? Во што е суштината на целата оваа работа од економски аспект според вас? Па и ставовите на опозицијата ги знаеме. Малку едно објаснување ако може. Опозицијата воопшто не греши која кажува дека државата се презадолжува, и тоа првенствено е битно да се нагласи дека државата не само што се презадолжува, ајде и да се задолжува, ако е тоа за продуктивни цели. Но гледаме како државата во годините наназад се презадолжува за крајно непродуктивни цели. Само ќе ви посочам со една реченица на проектот Скопје 2014 и мислам дека повеќе нема што да се зборува тука. Тоа е крајно непродуктивно трошење на народните пари. Вие не инвестирате во нешто што ќе направи поврат или во нешто што ќе овозможи стабилна енергетска, патна и секаква инфраструктура за да привлече странски инвеститори и да отвори нови работни места, туку инвестирате во бронза, во барок, во нови фасади, во нови споменици, кои што буквално ниту едно работно место ќе отворат, ниту ќе креираат некаков економски раст реален. И тука е клучната поента. Ќе ве поправам само во еден дел. Вие велите зголемување на плати, зголемување на социјална помош. Јас само ќе кажам, тоа се најавено, најавено зголемување на плати, минатата година, најавено зголемување на социјална помош. И на полицијата сега дури не го видиме тоа во пракса, јас знаејќи со кого имаме работа, не би верувал во тоа. И ве убедувам дека е тоа неодржливо. Неодржливо е. Не може да се тера тоа до бесконечност. Не може до бесконечност да се земаат пари, да се земаат скапи кредити кои што после граѓаните и не само јас и вие, не само гледачите, него и оние кои што ќе бидат на нашите места за 10 на 15, 20 години. И тие ќе треба да ги сплакат, а при тоа, како што кажав, крајно непродуктивно се трошат овие пари и воопшто никакво работно место и никаков реален економски раст нема да креираат. Така, благодарам и нови одговори. Се враќаме веднаш по првиот блок на реклами со вториот дел во кој што ќе се задржиме на конкретните активности и работата на социјалдемократската младина, посебно во оваа ситуација кога имаме голема политичка криза и кога се се гледа низ призмата на политиката во нашата држава. На чекор до рајот, на пат од Струмица Берово, каде се уште небото е сино, а дрвјата зелени, се наоѓа туристичкиот комплекс Бела вода. Трим патеки, базен, јавање на расни кунји. Пријатни планински вили, апартмани и студио соби. Ресторан со капацитет од 150 луѓе и вкусни македонски специјалитети. Секогаш свежа пастрамка од собствен рибник. На чекор до рајот, туристички комплекс Бела вода. За прв пат на Охридската ривиера, ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати.
Промотивно до 31 мај. Можност за купување преку Стамбен кредит од Комерцијална банка АДЕС Скопје. Со рокна отплата до 30 години. Каматна стапка од 2,9 годишна фиксна за првите 3 години и 6,85 насто годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. А стипа Outlet 1, кружен тек на влезот во Штип. Астиво Беас со уште една нова атрактивна локација во Штип. Астиво Аутлет 2 кај мостот на влюбените по Дисарот. Купете си брендирано парче облека по аутлет цена. Бидете вистинска дама во моделите на Астиво Беас. Повелете, ве очекуваме. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила. И близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Најбрзи, најточни, најсигурни и најниски цени за сите континентални и интерконтинентални летови. До Америка, Австралија, Канада, Африка или било каде во Европа. Летајте во организација на Медитеран. Каде и да сте во светот, најблиску до дома ќе бидете со Медитеран. Медитеран, членка на асоцијацијата АЈАТА, најдобриот гарант за сите летови. Макпетрол ја цени вашата лојалност. Воведовме нова верна картичка, со која секој пат кога полните, добивате вредностни поени. Ако полните повеќе, добивате повеќе. И повеќе, и повеќе. Вашите поени се претвораат во денари и пристигнуваат на вашата лична сметка. Поените лесно можете да ги искористите за купување на голем број производи на бензинските на Макпетрол. Едноставно, платете со поени. Макпетрол ја наградува вашата лојалност. Колку повеќе полниш, толку повеќе добиваш. Новата картичка верна, само на бензинските на Макпетрол. Дали сте знаеле дека првиот кабелски приклучок во Македонија е направен во компанијата Телекабел? Дали сте знаеле дека Телекабел е еден од четирите најголеми оператори во земјава и единствен со 100% домашен капитал? А дали сте знаеле дека Телекабел е првата компанија која направи кабелски интернет приклучок во Македонија? Дали знаете дека единствено Телекабел од првиот ден работи без образувачки договор? Дали знаете дека Телекабел е 51-ва фирма успешна во Македонија? Респект. Сега веќе знаете. Сите среќни приказни започнуваат со Вицко. Се за вашиот дом, но и за подарок. Подарете од срце за срце и одберете го Вицко. Чао, маче! Чао, маче! Малата чукра и мотурски од мулатор да се. А да си купам, ми да акумулатор од Evil Threat? Данило Петручи од Прамак MotoGP го одбра Мидак. Зошто не и ти? Evil Threat. Добре дојдовте! Најголемиот, најснабдениот, најефтиниот мегамаркет во градот ве очекува. На 5000 метри квадратни и собствен паркинг со над 100 паркинг места. Елкос Груп. Елкос Груп. Се на едно место. Храна, пијалоци, електрика, бела техника или пак гардероба. Елкос Груп, каде купувањето носи насмевка. Нов ефикасен лек која подобрува услугата, потикнува љубезност и зголемува учтивост. Користете го при секоја интеракција со пациенти. Контраиндикации не се познати. Добриот збор лекува.
za podobro i moderno zdravstvo. Ми се чини дека и вториот дел од емисијата веднаш по првиот блок на реклами ќе го започнеме со гледач. Токму так, го вкушуваме. Добар ден! Добар ден! Повелете! Прво сакам да го поздравам председателот на младите на СУСММ. Ви им кажам дека сме задоволни од целата нивна програма. И сакам да упатам поплаки до власта со нивната програма за таблетите. Нас не ни требаат таблети, ни треба топол кревет, ни треба топла вода, ни требаат услови за живот. Особено да се реновираат студентските домови. Толку. Благодарам, многу пријатно. Ова се младите и сега, добро, не насочува практично во делот на моментот на средношколците и студентите. Студентите успеа да избегнат било каква политичка позадина. Средношколците исто така. Како се сноѓате вие во таа ситуација, бидејќи сосема очигледно е дека на секоја опозиција и одговараат такви протести. Меѓутоа се чини и покрај сите обвинувања јавно присуство со партиски белези немаше на студентските и на средношколските протести. Каков е вашиот став кон овие протести како социјалдемократска младина? Вие велите на секоја опозиција и одговараат вакви протести. И вакви, да речеме, активни млади, односно секоја опозиција би сакала да ги искористи. Во реч. Што е... Но јас би рекол, би го преформулирал тоа. Така? Значи, секоја држава и од интерес да има такви студенти и такви средношколци, како што ги гледаме овие студенти и средношколци, од студентскиот и средношколскиот пленум. Тоа не е здраво за опозицијата, тоа не е здраво ни за власта, тоа е здраво за државата севкупно. Да не кјутат младите. Духот, критичката мисла на младите да не биде замолчена и да не биде задушена и младите да се одважат да кажат јасно и гласно што барат, што сакат и при тоа сето тоа да го образложат на начин како што токму студентите и студентскиот пленум го образложи. Јас туку уште еднаш ќе истакнам, сум го кажал многу пати. Социјалдемократската младина, Социјалдемократскиот сојуз воопшто не стои и никогаш не стоел позади студентските или средношколските протести. Но со огромно задоволство следиме и гледаме како младите се поактивно и поактивно се борат за своите права. Во контекст на она што и гледачката го спомне. За таблетите спомне. За таблетите. Да. Значи, јас би рекол, јас не знам како да го коментирам тоа со таблетите. Мислам, тоа е таква голема глупост, што, еве да го цитирам Зоран Ставревски во една од снимките, кај што вели, ние за леп немаме чоколадо јадеме. Се студентите немаат основни, елементарни услови по студентските домови, средношколците го немаат истото по интернатите и средношколските домови, немаат буквално никакви услови, плаќаат меѓуградски превоз, плаќаат јавен превоз за разлика од пензионерите и сега основните потреби на студентите кои што немаат приходи и студираат не се задоволени, а вие ќе им дадете таблети. Мислам, тоа не знам на вистина како да го искоментирам. Токму затоа, ние во нашата програма и во решенија за Македонија од 2009 и во затвојата иднина програмата 2011, но и во најновата програма, промени за нов почеток, од минатите избори 2014 година, имаме добар дел разработено за комплетно реновирање на постоечките студентски домови во секој град, градење на нови студентски домови во сите студентски центри и дополнително тоа е нешто што за прв пат ке се случи во Македонија по доаѓањето на демократската власт на СДСМ, а тоа е изградба на комплетно нов студентски град, првенствено во Скопје, а потоа и во другите студентски центри. Значи, тоа е целосно нов студентски град со студентски домови и со библиотеки, читални, сите работи кои што се потребни за студентите да живеат и да студираат на еден модерен и европски начин, а не како сега да студираат во прокиснати тавани, да јадат храна од која што излегуваат инсекти и слично, а при тоа, како што рече гледачката, реков ти вие, владата да им поклонува таблети. Мислам, тоа е... Пред да одиме на она што се работи и за дел од она што е
содржина на разговорите, за таа дилема странски служби, прислушкување, неприслушкување, што е поважно, што не е важно, дали се вопрашени интересите на Македонија, дали е загрозена безбедноста во Македонија, бидејќи тие тези ги имаме, околу невработеността на младите. Како ги коментирате, значи, владата излегува со мерки за вработување, каде што дава значајно место на младите. Значи, во сетот на мерки има за само вработување некои проекти кои што ги има и владата тврди дека со тоа се дава можност на голем број на млади да се вработат. Како ги коментирате тие мерки од аспект на тоа што велите дека младите се запоставени во целата ситуација? Повторно, на некој начин ќе ве поправам. Така. Тие се најавени мерки, значи уште не сме ги виделе во пракса. Она што покажува историјата за оваа недемократска власт е фактот дека тие често пати, ако не и најчесто ветува само вработување за млади, вработување за млади, субвенции за вработување за млади, а сепак младинската невработеност е на рекордно високо ниво, како што реков, втора во Европа со 53%. Значи, залудни се сите најави низ годините за мерки кои што ќе го подобрат вработувањето на младите, кога резултатот конечен, за кој што и тие мерки, предпоставувам, се креирани, е крајно негативен и е на рекордно ниво младинската невработеност. Во однос на новите најавени мерки од страна на Груевски, јас тие првенствено ги гледам единствено како начин и обид да се затиши бунтот и бунтовноста која што произлегува од младите. Младите се крајно незадоволни од изминатите 9 години владење на ВМРО ДПМН и Никола Груевски, и токму Никола Груевски пробува преку такви ефтини трикови да ги смири и да ги купи. Младите тоа го препознаваат, а дополнително им се олеснува работата во препознавањето на целата тоа лицемерие, со фактот што токму во оваа наша програма промени за нов почеток од изминатите избори, добар дел од тие мерки кои што Груевски ги најавува ги има. Кога ние извадивме оваа програма, Груевски велеше дека ние немаме програма и дека таа била неиздржана програма, а сега токму нашите мерки ги промовира во обид да ги смири младите. Нема да му помине и нема да успее. Младите знаат со што се имаат работа, прочитани се и Груевски и режимот, крајот неминовно им доаѓа и тие тоа многу добро го знаат. Младите се будат, политичката младешка пролет во Македонија допрва доаѓа и новата демократска власт на СДСМ целосно ќе имплементира мерки кои што навистина ќе дадат резултат и во поглед на вработувањето на младите, и во поглед на студентскиот стандард, студентските домови и слично. Од аспект токму на тие протести на студентите, на младите, на средношколците, имаме една интересна ситуација. Тоа се дел од местата каде што успеаа со протестите. Значи, владата се ретерираше со ставот за екстерното тестирање, го одложи за една година. Ретерираше со ставот за математиката како задолжителен предмет. Ама овој последен случај е карактеристичен по тоа што владата рече нема да има математика, а средношколците пак утре излегува и пак беа незадоволни. На што се должи тоа? Дали имаат уште барања? Дали сметат дека се изиграни повторно, бидејќи велат дека со непостоечка организација Средношколска унија било средено тоа? И околу таа попустливост во делот законските решенија, што мислите, зошто тоа се случува? Сето ова што го спомнавте укажува на две работи. Првата работа е дека Груевски е свесен дека мора да си замине и не само да си замине, мора да одговара за се ова што направил во изминатите 9 години, а го гледаме изминативе месец дена преку снимките кои што излегуваат во јавност. Баш за тоа што е свесен, прави очајнички обиди и свесно го руши митот кој што тој самиот го градеше низ годините, тој е митот на непопустливост. Знаете како беше во минатото, Груевски не попушта. Груевски за ништо не попушта, Груевски е цврст и непопуслив. Тој мит падна. Груевски попушти со хонорарците, попушти со студентите, попушти со средношколците, попушти со новинарите. Како му е тргнато да попушта, што би рекол председателот Зоран Заев вчера на митингот во Кумановo, да побарате главен град на Македонија биде Кумановo и за тоа ќе ви попушти. Тоа важи и за Штип. До таму е отиде на работата, да во обид да ја спаси својата собствена кожа, Груевски е спремен се да попушти. Втората работа која што ова укажува е дека тоа е начинот како треба да се издействуваат правата и вистинските работи во Република Македонија. На почеток, само да ве навратам, Груевски велеше дека се собрале 500 студенти, финансирани од СДСМ и Сорос, за кога беше вториот и третиот огромен марш на студентите, да вели дека не бил запознаен и не знаел што се случува, за накрај истите тие студенти да ги седне и да им попушти.
Дефинитивно, ова е доказ дека тоа е начинот за сите да се избориме за нашите права. Доколку не сакаат власти и врхушката околу Никола Груевски аргументирано и здраворазумно да попуштат за одредени работи, улицата е единствениот логичен одговор, кој што еве, во случајот со средношколци, хонорарци, новинари со ослободувањето на Кежаровски и со хонорарците, укажува на фактот дека кога масовно ќе излезат луѓето на улица, Груевски нема кај да бега и мора да попушти. Такво време е дојдено и она што е битно, примерот што го кажавте со средношколците. Груевски така милува да владе и така владе е 9 години, на се нешто што е чисто и здраворазумно прави контра. Правил контра протести, еве сега најавува контра референдум за центар, тоа е нешто невидено во светски рамки, и константно и на студентите, а сега и на средношколците им прави контра организации. Во случај Средношколска унија, замислете, ги става во втор план средношколскиот пленум, кој што вади неколку илјади средношколци на улица, а им дава на некои 2-3 ВМРовски нивни полтрони да преговараат во името на сите средношколци. И токму ова укажува дека средношколците, кои што се едни од најмладите чинители во ово општество, и со тоа што се најмлади би требало се најнискусни, значи најнискусните го прочитаа и знаеа која му е намерата на Груевски со средношколската унија, само да ги смири и да ги изигра повторно. Тоа не му поминува, не помина никај средношколци, нема да помине никај студенти, никаде не поминува. Неминовно, народот е свесен што се е правил Груевски во изминатите години. И нема да му помине ни со бомбите, ни со вистината за Македонија. Груевски мора да си оди и ке си оди. Сакав прашање моје, меѓутоа гледам дека звони телефонот, режи, имаме гледач. Така, ајде да го вклучиме гледачот, па се надам јас после рекламите со моето прашање. Добар ден, повелете. Ало? Ало. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Ајде да го питам само господино нешто. Може? Е, вака. Да го ќе го срушат Груевски, ќе падне Груевски од вас. Така ли? Ало? Да, ве слушаме, добро. Ме слушате. Да. Што после него, што ќе направите? Дали вие тамо кој што седете, ќе се откажете, например, ќе отидете на избори, така ли? Нормално, само на избори се добива власт, тоа е така. Да, така е. Ама види се, ако ќе отидете на избори, треба да поставите некои други луѓе. Еве, Тони, тебе дека те постава тамо. Новинари не им требат. Не. Моле? Не. Зашо? Добро, во кој смисол, што после тоа? Во смисол, знаеш, значи, секој сака да дојде на вас. Во смисол, секој сака да дојде на вас. Така ли? Ја за тоа велам. Значи, добро, опозицијата се бори да дојде на вас, нормално. Но прашање е како? Треба на избори, нормално. Мислите за тоа дека секој што влегува во политика се бори да дојде на некоја функција, во тој смисол? Да, во тој смисол, во тој смисол. Груевски се бори да се дојде на власт, да се седне, СДС се бори да се дојде на власт, да се седне, и други партии, секоја партија се бори да се дојде да се седне на власт. Обичните граѓани никој не ги шиш. Так, дали, добро, благодарам многу на прашањето, сосем ме јасно дека оди во насока на оно што го говориме, дали активирањето и дали борбата е само за да се дојде на власт. Сме дојдени ли во ситуација да имаме, еве, младите политичари кои што ќе дојдат да бидат, да не е основна цел да мора, ако бил активист политички, да дојде до некоја функција. Колку до тој степен политичката култура ни оди напред со дојдањето на млади сили? Прво, не знам дали приметивте, но би ме насочил на еден интересен детаљ од обраќањето на гледачот. Обраќањето на гледачот, односно прашањето на гледачот, почна со кога ќе го срушите Груевски. И праша после тоа сакате не. Граѓаните, да ве навратам пред неколку години, се плаше име да изговорат на Груевски и на Мјалков, а сега веќе зборуваат за рушење на Груевски. За одговорност на Груевски, за рушење на Мјалков, за одговорност на Сашо Мјалков, Гордана Јанкуловска, Ставревски. Самото тоа ви укажува дека она што го работиме во моментов, целосно ги охрабрува сите групи на граѓани и граѓаните се погласно и погласно зборуваат дека Груевски си оди. И тоа е завршена приказна. Прашање е на време и прашање е на разум колкава штета ќе направи при неговото заминување.
А дали е ова борба за власт и СДСМ да биде султан на место султанот? Воопшто не е. Зарем она што го зборевме за презадолженоста на државата, за тешката ситуација со невработеноста во државата, тешка ситуација со невработеност на млади во државата, зарем мислите дека со сите овие параметри ќе биде огромен бенефит да ја водите оваа држава? СДСМ која ќе дојде на власт нема опција да ужива во благодетите на некоја власт. СДСМ ќе дојде со огромна обврска кон граѓаните. Хаосот кој што Никола Груевски и ВМРО ДПМН го направија, некој ќе треба да го среди. Ние нема да може да седиме удобно во нашите фотели и да си го тераме мандатот. Некој ќе треба хаосот што е создаден за доброто на Македонија да го среди. Исто како што беше и во 2002 година. Так. Режија, време е за вториот блок на реклами, токму пред 18 часот, после кој се враќаме со последниот дел, во зависи со нашата програмска шема, ќе видиме колку време ќе имаме за последниот дел од емисијата во незиното денешно издание. Најниски цени во маркетите на Китго. Пилешки виршли рефус 74 денари, туна бадуко 55 денари, риба ослич 149 денари, бисквит густав со гратис мелени бисквити 79 денари, сок фруктал класик 40 денари, пелени дајперс 72 во 1 со гратис марамици 490 денари, шампон Палмолайф 77 денари, омектувач Силан 3 литри 215 денари. Маркети Китго. Хамачи центарот со нова необдолива понуда. Најголем избор и најефтина понуда на печки на пелети, како и продажба на пелети. Продажба на соларни системи и на монтажа. Повелете во салонот на Хамачи и уверете се, бидејќи ние не познаваме граници. Хамачи. Во теки изградбата на моментално најлуксузно деловниот стамбен простор, Порта Пролет во Штип. Објектот се издига на стабилна новоизведена подлога по проект на Градежен институт на Македонија и експертиза од доцент доктор Јосиф Јосифовски од Градежен факултет, која воедно е с големи стабилноста на соседните објекти кои се изградени на растресито и нестабилно земјиште. Вградените највисоко квалитетни материјали може да се забележат на лице место, пошто оваа зграда се разликува од останатите. Големата количина наставена арматура и високи марки на вграден бетон ја прават една од најасеизмичките згради во регионот. Доколку сакате квалитет, економичност и луксуз во едно за трајно решение, не чекајте, контактирајте ме. Најново во Алпан. Сега со уште поголем квалитет на вашите прозори со нова CNC технологија од веќе за вас добро познатиот бренд Рехау. Со 5-коморни и 6-коморниот профил Рехау Генеа. Застаклени со најквалитетниот термопан стакло, продзирно 4 сезони. Вистинскиот квалитет го имате кај нас. Повелете и уверете се. Алпан, за мир во вашиот дом. Ладно цедени масла за секојдневна употреба. 100% масло од тиква. Исцедено од природата. Фила. Секоја капка е важна. Околу оно што говоревме околу логата на младите, социјалдемократската младина на Македонија оди и со еден герила вестник, кај што на граѓаните им делите
печатени материјали од оно што е проектот Вистината за Македонија. Бидејќи имаме само уште 3 минути, јас би сакал да ве прашам една друга работа. Бидејќи сте практично прв човек на социјалдемократската младина на Македонија и го работите тоа. Што мислите за моментот кој што се наметнува исто така како дали е важно кој прислушкувал, дали е важна содржината? И во целата ситуација се наметнува теза дека странски служби прислушкували, дека преку Заев сакаат да реализираат своји цели да ја разнебитат Македонија, да и нанесат штета, да се смени името. Колку е навистина во прашање, колку е можна таква варијанта дека странски служби би можеле и која странска држава ја одговара такво нешто? Зошто Македонија би била интересна за разнебитување? Заев има кривична пријава од вчера за објавување на државна тајна и веќе се најавува дека може да заврши зад решетки, дека ќе одговара Заев. Што мислите за тој момент на тоа дека е можно преку Заев да се одработи за странски служби, а против интересите на Република Македонија? Воопшто не е точно. Тоа е една конструкција која што е очајнички обид на власта да се спаси, што би рекол народот, последни обиди на власта да се спаси. И јас себе би ги запрашал нив, бидејќи не ги гледаме во дебатните емисии, не ги гледаме никај вас во емисијата, би ги прашал еве јавно, доколку сметаат тие дека се работи за странска служба, зошто не објават која е таа странска служба, па има механизми. Председателот на државата Ѓорги Иванов, кој што и него, воопшто речи си него гледаме во јавноста, има механизам да го протера тој амбасадор. Зошто се молчи за тоа? Сето тоа укажува дека ова е една ефтина конструкција и ефтин последен обид на власта да ја замолчи опозицијата. Велите нова кривична пријава и предпоставувам ќе има уште и уште кривични пријави и за Заев и за други ликови од опозицијата, дали се млади, стари, не е битно. Јас предпоставувам дека тие сакаат со тоа да ја затишат работата и да престанат снимките и вистината за Македонија да излегува. Тоа не е возможно никако. Снимките се богатство на народот. Снимките се во моментов кај Зоран Заев и кај СДСМ. Тоа е нешто што е капитал на народот. И со тоа народот ќе си ја врати слободата и демократијата во Република Македонија и ќе си ја врати државата назад. Заре мислат дека со евентуално апсење на Зоран Заев ќе го спречат вадењето на вистината за Македонија? Нема теоретска шанс. Па зарем Македонија има само еден човек? И зарем СДСМ нема друг начин да извади вистината за Македонија? Ние како партија сме ветиле дека вистината за Македонија цела каква што е ќе излезе во јавност. Доколку тргнат по Зоран Заев, народот ќе излезе на улица и тоа ќе биде финалето. Тоа ќе биде дефинитивниот крај. Така само ќе си го забрзаат. Се наметнува и таа теза дека Заев ги го повикува на улица. Дали тоа е вистина? Бидејќи сега рековте доколку направат нешто такво, ако се претера, тогаш народот би излегол на улица. Видете, доколку тие тргнат. Бидејќи се наметнува дека сценарија може да има граѓански судири, може да има меѓуетнички судир. Значи, на некој начин се наметнува теза дека Заев сака да предизвика нестабилност и во безбедносна ситуација, слично на 2001 ми се чини дека беше, кога имаше меѓуетнички судир, повторно слични ситуации, преодни влади, слично. Колку има сличност меѓу овие две ситуации? Нема сличност воопшто, тоа е повторна конструкција на власт. Граѓаните, македонци, албанци, турци, бошњаци, роми, срби, сите останати, се свесни кои луѓе, нека не викам која партија, бидејќи реков, ВМРО-ДПМН не е криво, кои луѓе од врвот на власт и ВМРО-ДПМН се злото на оваа држава и кои мора да си одат подитно и да одговараат. Свесни сме сите, свесни се граѓаните. Ако тргнат во едно такво сценарио, на апсење, на приведување, народот обединет од сите националности, од сите политички припадности, етнички, верски припадности, сите заедно ќе излезат на улица. Тоа е демократско оружје во рацете на граѓаните. Улицата е демократски принцип и демократско оружје во рацете на граѓаните, повторно повторувам. И така нема да се спречи излегувањето на вистината. Има и други луѓе во СДСМ и во Македонија кои што ќе продолжат да ја вадат вистината, се до последната снимка. Народот има право да ја знае целата вистина. Ние не се плашиме и ќе истераме оваа работа до крај за доброто на Македонија, за враќање на слободата,
демократијата и за враќање на севкупната држава назад кај граѓаните. Ви благодарам за гостувањето и за одговорите на прашањата на нашите гледачи. Благодарам многу. Благодарам и на вас за можност. Тоа беше, почитувани гледачи, изданието на Што мисли народот за петок, во кое што наш и ваш гостин беше председателот на Социјалдемократската младина на Македонија, Стефан Богоев. Слушнавте како младите размислуваат и за вработеноста и невработеноста, и за актуелната политичка состојба, во која што, кога веќе сте, нели, подмладок, младинска организација на политичка партија која што е опозиција во држава и која што е една од двете најголеми политички структури, највлијателни во последните, па од осамостојувањето на Македонија, секако дека има за што да се разговара и треба да имаат своје мислење и младите. Благодарам на соработката, имајте добар и пријатен викенд. Во понеделник ве чекаме со ново издание на Што мисли народот.